Со постојани полициски патроли упатство од Министерството за образование и наука како да се постапува во случај на дојава за бомби. МВР и владата ја менуваат тактиката за справувањето со дојавите за бомби. Мерките вчера на средба ги договориле министрите за внатрешни работи Оливер Спасовски, за образование и наука Јетон Шакири, со премиерот Димитар Ковачевски и директорот на Бирото за јавна безбедност Сашо Тасевски. Комплементарно на упатството кое МВР го има разработено, се работи на упатство со мерки од страна на МОН до сите директори на сите училишта на територија на Република Северна Македонија, кои имаат обврска да го применат со цел јакнење на безбедноста на учениците и наставниот кадар и непречено одвивање на наставниот процес. Детали за тоа како ќе се постапува не се соопштуваат, иако од владата тврдат дека откако со мерките детално ќе се запознаат директорите на училиштата во текот на следните неколку денови, потоа соодветно ќе бидат известени родителите и јавноста. Секојдневните дојави за бомби ги коментираше екс-генералниот секретар на владата и првообвинет во случајот софтвери Драги Рашковски. Според него најверојатно се работи за алгоритам кој излегол од контрола. Може би е комплетно погрешна перцепцијата дека позади дојавите за бомби стои некој човек, група или организација. Многу поверојатно е дека е тоа алгоритам, компјутерски код, софтвер кој излегол од контрола. Во таков случај, не може да бараме човек, не може да бараме компјутер, не може да бараме IP адреса, треба да бараме алгоритам, односно софтвер. Откако беше најавено дека по секоја дојава за бомба, учениците на ставата ќе продолжат да следат онлайн, со реакции се јавија и родителите, но и учениците, бидејќи според нив, тоа не е начин на кој може да се продолжи со образовниот процес.